Над 600.000 граѓани, пред се млади луѓе, во последните 10 години се исели од земјава. Младите се иселуваат поради безработицата и шансата за подобар живот, не ја гледаат во земјава. Ова го истакна кандидатот за пратеник од СДСМ Благој Бочварски на денешната пресконференција. Истакна дека нивната програма нуди задржување на младите во земјава. Студенти кои ќе покажат најдобар успех и резултати да бидат вклучени во работата на средните училишта и високообразовните институции. Преку проектот Гаранција за млади, во рок од 4 месеци после образованието, тие ќе добијат три опции: вработување, продолжување на образованието или пракса или тренинг, кој ќе им ги отвори вратите за по-квалитетно вработување. Бочварски вели дека во програмата предвидено е воведување грантови од 10.000 евра за младите кои сакаат да почнат собствен бизнис. Кредити од 15.000 евра со 1% годишна камата за секој кој ќе сака да започне свој бизнис. Отворање на стартап центри кои ќе им помагаат на младите да отворат свој бизнис и ќе им нуди бесплатно подготовка на документација, сметководство и друга помош која е необходна за нормално функционирање на таа фирма. СДСМ предвидува изградба на студентски дом во Штип и подобрување на стандардот на студентите.